Гола пиар алатка без суштина. Експертите критикуваат дека владеачкото мнозинство преку манифестот сака да прикаже дека опозицијските партии се против европскиот пат на земјата, што не е точно. Доверба и консензус не се гради со ставање подпис на веќе готов документ, коментира за Алфа поранишниот пратеник и амбасадор Оливер Шамбевски. Според него, СДСМ и ДУИ со доаѓањето на власт го имаат нарушено долгогодишниот принцип на единство за националните прашања. Дури и она што може да наликува на некаква есенција, на некаква суштина, во смисла на ете манифестирањето на начинот на кој што ќе се соработува и така натаму, да не заборавиме во ниту еден момент дека тоа беше начин на функционирање до моментот додека Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ не ја превзедал власта во 2017, кога комплетно ги нарушија овие принципи, тоа ги нарушија прилично агресивно. Власта да имаше двотретинско мнозинство за уставните измени, немаше да ги користи овие ефтини трикови за некакво наводно обединување. Шамбевски вели опозицијата треба да го разгледа документот во рамките на своите партиски тела и пратеничката група, но да не го прифаќа. И дури овој обид сега што се обидуваат да го направат, го прават на сосема погрешен начин. Ви даваат готов документ и ви велат земете или оставите. Така, извинете, не се гради доверба. Јас сметам дека ВМРО-ДПМНЕ треба, опозицијата генерално, но во случајот мислам на ВМРО-ДПМНЕ најмногу, треба да ја разгледа, да го разгледа овој манифест во рамките на своите тела и органи во партијата, во рамките на пратеничката група и така натаму, но според моје длабоко мислење не треба да го поддржи, треба анблок да го отфрли. Партиите од владината коалиција под плаштот на единство за зачленување во ЕУ, преточен во манифест, повикуваат собранието да ги изгласа уставните амандмани за да може да се одржи втората меѓувладина конференција. Како што пишуваат, манифестот бил добра основа за обединување околу Европската иднина, иако такво нешто не е дискутабилно, со оглед на фактот што ниту една парламентарна партија во Македонија се нема изјаснето против ЕУ.